почитувана македонска јавност. Македонија мора да биде земја во која што ќе живеат млади луѓе, во која што ќе основаат семејства, во која што ќе имаат работа, надеж, оптимизам, во која што ќе имаат желба да останат. Ова 2023 година ќе имаме најмалку родени бебиња во историјата на Македонија. Никогаш помалце бебиња. Ќе имаме само 16.000 родени бебиња, а во 2016 година бројката беше 23.000. Тоа значи дека имаме рецесија на животот, демографска рецесија од фрапантни 30%, 7.000 бебиња помалце. Тоа се 350 паралелки помалце во училиштата на села Македонија. Е затоа, заради овие страшни бројки, заради овие ужасни бројки на исчезнувањето кое што го гледаме, на иселувањето кое што е секојдневно, на неправдите, катастрофата и фијаското на владата на Тача Ковачевски и Стево Пендаровски, тие политики мора да бидат поразени и Македонија мора да отвори нова страница и нови перспективи. Затоа што стануваме земја без народ, стануваме пуста држава. Мора да направиме пресврт. Поведете дали имаме некои прашања. Ако нема, ви благодарам што дојдовте.